Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, Христијан Мицковски не може да ги оправда неговите анти-ЕУ и антизападни политики. Нема ниту еден аргумент зошто ДПМНЕ го блокира европскиот пат на земјава и членството во Европската Унија. Ова е најголема потврда на фактот дека Мицковски е против ЕУ, а актуелното ДПМНЕ е антизападна партија. ДПМНЕ нема поддржано ниту една одлука за евроатлантските интеграции на државата. Сосема спротивно, правеше сѐ за да ја блокира европската иднина на земјата. Под заложништво на проруската левица организираа протести против европскиот предлог, хистерично ширеа лаги за бугаризација и асимилација. Лажно тврдеа дека македонскиот јазик ќе биде бугарски дијалект, а не гласаа за ратификација на договорот Фронтекс како прв потпишан договор на македонски јазик. Мицковски и ДПМНЕ не го поддржаа ниту Преспанскиот договор, ниту членството во НАТО. Цели 11 години ДПМНЕ ја држеше државата во изолација, надвор од ЕУ и НАТО, а денеска е главен кочничар на европската интеграција. Тоа се фактите. ДПМНЕ е анти-ЕУ и антизападна партија. Членството во Европската Унија значи поголеми плати за работниците, поголеми пензии, подобар животен стандард, пристап до пазар од 500 милиони жители. Затоа СДСМ ќе направи сѐ за државата да оди напред, граѓаните да живеат во европска држава со европски животен стандард. Ви благодарам и повелете со прашање.